dešava me vo suština, дали ќе му дајме подршка на овој концепт кој објективно ја извади од калта нашава држава, која беше прилично заглавена до 2016. Значи, со тоа давате ветер во грб на овие политики кои започна, ја не велам дека се завршени, не велам дека има ефекти, не знам колку посто, меѓутоа, само тој е патот по кој можеме да се развиваме. Значи, ако некој ви каже дека има неколку алтернативни патишта кои водат кон истата цел, ве лаже. И ние инсистираме на сите дебати, во сите емисии и во сите наши јавни трибини, ги повикуваме да ни кажат кој е тој пат. Како ќе направиш подобар договор? Што треба да содржи тој договор за да биде подобар од овој што е сега? Еве да збориме конкретно за тој договор. Па во овој договор пишува дека јас, вие сме македонци. Во овој договор пишува дека ние зборуваме на македонски јазик. Младиве, мислам дека имаме видов неколку тука, знаат дека на интернет кога пребарувате, а и постарите, повозрасните пребаруваат, секоја адреса што ја пребарувате пишува .мк. Значи, кодовите на државата се МК. Нема друга држава во светот која ги има тие кодови, тие ознаки. Значи, подобар договор од овој здравје. Само е фрлање прашина во очи и главната, ја мислам, единствена цел име да дојдат на власт и повторно да не малтретираат како што ни правеа 10 години, кога само за нив од фамилијата имаше живот, а ние другите не бевме третирани дека сме живи воопшто. Ово го кажувам постојано и мислам дека треба да ни влезе во главите, затоа што некои луѓе велат да, но оваа политичка структура во опозицијата е сега поинаква, има други лидери формално. Да не се залажуваме, сите. Гласот за Силјановска е де факто глас за трет мандат на Ѓорги Иванов. Гласот утре, задутре, на парламентарни избори, ако не мислите за Христијан Вицковски, е во суштина за продолжување на мандатот на овој меѓународниот апаш што избега во Будимпешта со нашите пари и од тамо се ни дели лекции како треба се води државата. Значи, само имињата, и во овој вториот случај полот е променет, ништо друго не се смени. 100% истата политика. Значи, ја би ве замолил сите вас, вие сте луѓе со огромно животно искуство, сте поминали и сито и решето. Знаете дека тие приказни, тие гачки, како ги викаа стариве, не би требало да поминуваат. Во 2019 година, таман го фативме возов за нормалниот свет, минатата година за референдумот ни дојдоа луѓе, светски лидери кои никогаш не доаѓале во оваа земја, никогаш. Може да замислите, прв пат во историјата на Македонија доаѓа премиерот на Велика Британија, доаѓа бундесканцеларот од Германија, доаѓа шефот на Пентагон после 20 години. Не доаѓа затоа што се членови на СДСМ или се мои кутни пријатели. Доаѓа затоа што знаат дека ова е единствената земја која во последниве две години стварно продуцира позитивни вести од целиот Балкан. Во време кога карши нас горе, се уште некој заговара, сонува, мисли и планира да менува граници, ние овде рековме оставете ги тие историски зборови. Овде сме, тука сме, тука ќе останеме, границите се потврдени, дајте да направиме подобар живот за нашиот народ овдека, да не се замараме со историја и да не се делиме, бидејќи делбите се ужасни. Во една иста фамилија, брат со брат, заради политика не прави муабет. Родител со дете не сака да се види заради пуста политика. Секој ќе си остане таму кај што е, од таа политичка партија ќе си гласа за кого сака. Секој ќе си остане и по вера и по етникум тоа што е. Ама со овие две-три работи да не се јадеме, да не се глодаме, дајте да се договориме. Ние мораме да направиме стварно консензус државен за тоа дека Македонија ќе биде ваква како што во овие граници, дека ќе биде демократска, дека мора да биде правна држава и дека криминалците мора да одговараат и мора да биде дел од современа модерна демократска Европа.